По шест месеци преговори и протести се договорија синдикатите и Министерството за здравство. Колективниот договор за повисоки плати ќе биде потпишан за околу една недела. Со овој договор се предвидува зголемување на месечните примања по 2000 денари за лекарите до 3000 денари за сестрите и другиот среден кадар. Покачувањето ќе важи од март месец, а за официјализација се чека одобрувањето од Министерството за финансии. Првиот човек на Самостојниот синдикат за здравство рече дека со притисок се успеало да се дојде до изнудување на потпишување на анексот на колективниот договор за здравствена дејност. Тој нагласи дека со неговото непотпишување ќе се довеле во ситуација 11.000 вработени во здравството да бидат изедначени со минималната плата. Тука не завршува сѐ, велат синдикатите. Тие тврдат дека и во наредниот период ќе продолжат со нивните нови барања заради инфлацијата. Инаку, синдикалните претседатели денеска не ги пречека министерот за здравство. Претседателот на Самостојниот синдикат за здравство, фармација и социјална заштита Љубиша Карамфиловски и потпретседателот на Синдикатот на Клинички центар Предраг Серафимовски беа на состанокот со заменик министерката за здравство и шефот на кабинетот на министерот за здравство. Со притисок се успеа да се дојде до изнудување на потпишување на анексот на колективниот договор за здравствена дејност, рече Карамфиловски по состанокот и додаде дека и од Министерството за здравство треба да излезат и да го потврдат истото.